Со промените во начинот на работење и поделба социјални права и социјални услуги, односно на материјални давања, непосредна социјална заштита и стручно советодавна работа, во Центарот за социјална работа функционираат Одделението за стручно советодавна работа, во чии надлежности влегуваат старателството, посвојувањето, бракот и семејството, бракоразвод, видување и доверување на деца, малолетничка деликвенција, лица со пречки во менталниот и физичкиот развој, нарушени односи, семејно насилство, стари лица, здравствена заштита и аналитичко-истражувачка работа, во чиј состав работи соодветен стручен тим. Потоа Одделение за непосредна социјална работа, Одделение за општи заеднички работи и Одделение за детска заштита. Покрај тоа функционираат и две отворени канцеларии во општина Зрновци и Чешиново Облешево. Во Центарот за социјална заштита на крајот од 2013 година се евидентирани вкупно 894 активни корисници на социјална парична помош, што не отскокнува значително во споредба со претходната година. На 162 лица им е исплатена еднократна парична помош, а туѓа нега користеле над 850 лица. На почетокот на 2013 година, Центарот работел со пет згрижувачки семејства, меѓутоа кон крајот на годината згрижувачки било ангажирано уште едно семејство. Со овие и редица други активности во сферата на социјалата, Центарот реализирал значајни активности, со што успешно е заокружена годината од аспект на квалитетно извршување на надлежностите.